Откако деновиве во јавноста проструија повеќе информации за нарушени односи меѓу фудбалерите на Осогово, следуваше итна консолидација и избивање на редовите со цел да се оствари целта во наредните два дуели со Овче Поле и недела подоцна со Брегалница Голак. Во клубот велат дека сите обврски кон фудбалерите се исполнети, толку колку што секој поединечно заработил со тренинзи и редовност. Другите за кои поедини медиуми пишуваат дека го бојкотираат патувањето и играњето со екипата, практично се вон стројот поради повреди или болест. Тоа е случајот со Драган Паунов, Трајче Ѓоргиев, Кире Стојанов и други. Во Осогово велат дека случајот со Аксентиев, како еден од најискусните фудбалери, е непотребно напумпан, бидејќи во прашање е реакција заради четири неисплатени тренинзи на кои овој фудбалер не присуствувал. Токму затоа никој нема право да го нарушува принципиелниот став на управата, секој да добие тоа што го заслужил, ни помалку, ни повеќе. Присуството на тренинзите на сите фудбалери денеска е гаранција дека недоразбирањата се надминати и дека екипата подготвена ќе ги дочека дуелите против Овче Поле и една недела подоцна против Брегалница Голак. Новинарска забелешка е дека поединци во клубот не смеат да ги ставаат личните интереси пред оние на екипата, бидејќи тоа ќе го оддалечи Осогово од зацртаната цел, обезбедување повисок ранг, односно Втора лига.